Никола Груевски лаже. Соочен со изборниот пораз, трча низ државата и ветува сѐ и сешто без никаков основ. Денеска излажа дека ќе вложи 33 милиони евра во медицинска опрема во здравството. Ова е извадок од буџетот на Република Македонија за 2017 година. Истиот оној буџет кој што власта го усвои пред да го распушти собранието. Во буџетот на Република Македонија не постои ставка од 33 милиони евра за медицинска опрема, туку ставка од само 4,5 милиони евра, и тоа за наредните три години, што треба да ги предвиди владата, и 4,5 милиона евра кои што треба да ги предвидат медицинските установи. Тоа значи дека Никола Груевски лаже дека ќе има инвестиции во македонското здравство во висина од 33 милиони евра. Никола Груевски излажа и кога најави 140 градинки за 25 милиони евра. Во истиот овој буџет за изградба на градинки се предвидени само 1 милион и 290 илјади евра, и тоа во наредните три години. Никола Груевски никогаш повеќе нема да има три години власт во Македонија, така што нема да ги има и трите години кои што ги најавува. Никола Груевски во паника, бидејќи не реши ниту еден проблем на граѓаните. Граѓаните се оставени да умираат во болниците поради лошиот здравствен систем, кој што 10 години се темели на тендерска коалиција и на делење на профитите помеѓу фамилијата. За Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, здравјето на граѓаните е еден од врвните приоритети. Поради тоа ќе обезбедиме современо, квалитетно, достапно јавно здравство за сите граѓани, со бесплатно болничко лекување за сите, со квалитетни лекови, кај добри доктори. На тоа се обврзуваме во планот за живот во Македонија.